Основното јавно обвинителство Битола донесе наредба за спроведување истражна постапка против 23-годишник осомничен за кривично дело полова злоупотреба на немокно лице. На 23 април во својот дом во Битола, осомничениот полово злоупотребил лице со трајно душевно заболување. Го најавил да изврши полово действие, а чинот го снимал и го пренесувал во живо на регистриран канал на YouTube. Надлежниот јавен обвинител до судијата на предходна постапка од Основниот суд во Битола достави предлог за определување мерка притвор за осомничениот. Оценувајќи дека предлогот е оправдан и законски основан, судот определи притвор во трајање од 30 дена.